Македонио, не бери гајле, празници, јануаров до крај, немој ме глада крениме, ама ќе издржиме. Ке прошетаме сегде помалу, ке почнеме тука во Охрид, во центарот, во Аквариус, Хуман Аквариус, дел од емисијата ќе посветиме на хуманоста, а годенава Хуман Аквариус направена мини шурка, интересна, одлична забава, да помогнеме на еден наш сограѓанин. Значи, вие ќе останете со нас, почнеме со музика, музика, затоа што празниците мора да сме весели и во добро расположение, па продолжуваме. Останете така да слушаме една песна и идемо ча, што би рекле далматинците. И како што реков, Хуман Аквариус, трети или четврти пат, со нас е собственикот Михаил Мишев. Мише, само накратко, има гужва интересна музика, малу да старократско свартив, не вообичаено. По трет пат Хуман Аквариус? Трет пат е Хуман Аквариус. Годинава, значи, имаме, навистина се поклопи со тоа, со една потреба од нашиот сограѓанин Мизи. Значи, нашата интенција е да ги малку да ги подразбудиме охригани, така, и со свој минимален придонес да донираат онамо каде што е во моментов сметаме најпотребно, а тоа е за возобновување на домот на нашиот, како што реков, сограѓанин Мизи. Значи, наш скромен обид, колку толку да ја облажиме неговата непријатна ситуација во која што се најде. Така, доста наши сограѓани организират и други акции, така треба, да, така, значи, Охрид се покажа како доста хуман кога се работат за вакви несреки или други, не дај Боже, болести. Така, меѓутоа затоа сме тука да помогнем. Така, првата година, мислам дека за школу се... Имавме наменски, значи, имаше Хуман Аквариус за деца со специјални потреби, со посебни потреби. Имавме Хуман Аквариус за реставрација на дел на училиштето Свети Климент и така натаму. Меѓутоа, значи, битно е да се покаже една хуманост, а причини и оние на кои што ќе им треба потреба да им се помогне, ќе има секогаш. Меѓутоа, вака, како што и да повторам, како и преска, значи, еден наш скромен придонес, колку можеме да помогнеме да се ублажат некои потреби на оние кои што им е тоа најпотребно. Значи, ова нека еден поттик, и другите, да, ресторани, кафани, граѓани, издруженија, организации, да дадат... Ето, мал придонес, малку за многу шикаме. Ти благодарам, убо да си помините, се надевам дека ќе се собри многу гужва, веќе уште сега имат, и Аквариус, Хуман Аквариус, нормално ќе продолжите во следните години со овие акции. Драги мои, останите со нас, за да не берите гајле. Продолжуваме. Македонио, не бери ме гајле, продолжуваме, како што реков, денеска емисијата ја посветиме на хуманоста, ама ќе ја посветиме и на традицијата за Василица. Ќе прошетаме малу низ Охридските мала, може до некој село да скокнеме, не знам, Сокомерманов, може до некој хотел, ќе почнеме нормално од наша мала кошишта. Тука веќе се припремите во те голем оган, се очекуваат голем број на посетители, наши сограѓани кои секоја година тука се присутни, остануваат касно до ноќта. Нормално има повозрасни лица кои се грижат за огнот да биде се во најдобар ред. Ова традиција веќе долги години е тука во кошишта. Ќе поразговараме со некој од мештаните, а нормално пред да најдам јас соговорник, одиме со музика, затоа што реков и на почетокот, вечера сме празнично расположени, славиме Василица. Останете така во добро расположение и не берите гајле. Ето го сретнав тука кума, значи кум на Василица, кошишто ова година. Секоја година се преземат кумството, паричката се вртит, која добиат, да, паричката, да, тој е кум. Да. Здраво, Жанко, сум јас, Антонио. Добре дојде во Невери Гајле. Добре ве најдов. Извини, вака, што ти одзе во драгоценото време, ко кум, за многу години, радосни, весели. Значи, изминатата година, кога вечера се вртит паричката, ќе ми објасниш накратко. Да. Вечерва е, значи, 13 јануари, традиционално, во наше, во малото кошишта, Сдруженијето на граѓани Свети Кирил Методи од Кошишта, се собираат средства со кои се купи за јадење и пиење, се пали оган и традиционално се врти паричето.
Минатата година на нашата фамилија му падна паричката и ние сме стари кумови и оваа година исто даваме пита со паричка со која ќе има среќа новиот кум која ќе ја добие околу 12 часот на полнок, значи то време ја вртиме бидејќи со тоа се најавува влезот во православната стара нова година. Православната нова година, да. Кумството секоја година се презема со тоа што кој ќе најде паричката. Е сега што значи да си кум на овој голем наш празник, значи убав, интересен празник, еден од најголемите православни празници. Дали кумот ја презема организацијата за следната година, све на ваш товар или сите соседи помагаат во организацијата на овој настан? Да, во нашето мало значи сите соседи помагаат, а кумот ја има должноста да ги донеси тие малички банички во кои има паричка, значи тоа е само задачата на кумот, меѓутоа се заеднички се учествуваат секоја година. Интересно е да кажам дека во нашето мало имаме една сребрена црковна паричка на која се спишани православни елементи и православен текст и таа паричка секоја година која ќе ја најде новиот кум има задача истата паричка да ја стави за новиот кум за следната година. Значи имаме една паричка која врти интересно, традиционално. Така, како преја на секоја година и баш е добро што ето црковна и традицијата продолжува. Колку години? Овде има разни возрасти, најави во најмали дечина до највозрасни наши сограѓани пензионери. Одговорност е на големо ниво, секој има своја должност, сепак се работи за голем уган. Гледам тука и од нашите соседи, од постарите генерации се задолжени да не дојде до никој не сака ни последици. Затоа не рекле джаба, со вода и со оган не се играт. Да. Па искрено да кажам, во нашето мало имаат од 7 до 77 години луѓе и сите доаѓаат на оваа манифестација која се организира еднаш годишно, значи на 13 вечерта, 13 јануари вечерта и е многу интересно да кажам, бидејќи ова е една можност и покрај ладното време да се стоплиме покрај огнот, а и заедно да се здружиме со сите соседи кои не сте виделе, заедно да ја прослават и влезот на православната нова година. Времето дојде да е толку брзо и динамично што да не можеме да се видиме. Баш така, ова е еден повод да се сретнеме и да имаме една заедничка веселба со која ќе го најавиме влегувањето во православната нова година. Се приготва храна или само колбаси и така нешто скара? Колбаси и месо, значи... Традиционално колбаси мора да има. Да, колбаси мора да имат и скара и како што можете да видите, зад огнот има две скари поставени каде што се печи скарата цело време. Так. Сега почнаа да доаѓаат луѓе, меѓутоа за еден час се очекува околу 30 куки колку што така, и го правиме така, да дојдат. Дека е да, почеток. Сам почеток. Така да за околу еден час ќе очекуваме масивна посетеност тука, така да ќе имаме околу 30 куки, ќе се дава скара, так. Вино црвено домашно. Видовме, има сокчина, води и така натака за секој. И во 12 паричка да ќе се врти. Ајде, баш кидиме кој ќе биде кум оваа година, кум, да. Па негов година го чекаме да не гостин. Ајде, уште 2-3 минути ќе те задржам. Низ јавността, низ интернетот, по порталите и така натака, тоа е индивидуално, но се... Дилемата е дали за Коледе, дали за Василица. Аз кога што знам, ние стално тука за Василица и правилно е за Василица се врти паричката. Скопје во други градови за Коледе, околу тоа мало да проговориме. Па тоа е различно, значи во сите градови во Македонија, некои дури и два пати ја вртат паричката, што според мене не е окей, меѓутоа секој како што сака нека так. Си ја прави традицијата. А во Охридскиот регион повеќето мала, скоро сите да не речам, оваа традиција ја прават на 13-ти вечерта. Зошто? Затоа што, како што знаеме, околу 4 или 5 век во областа Кападокија во Мала Азија, големиот светец Свети Василий Велики, во тоа време кога владеел императорот Јулијан, тој бил толку зол што сакал на целиот народ да ја покори цела таа област и да им го земи целото злато. По тој повод Свети Василий од сиромашниот народ ги собрал сите злато и пари што ги имаат, за да му ги даде на Јулијан за да ги остави на мира. Меѓутоа Јулијан поради бил поразен и поради тоа не дошол да го земи златото и Свети Василий ја добил најтешката задача како да го врати тоа злато на населението. Така да
целото население Свети Васили, целото злато го собрали подеднакво во Липче, го распределил и по секој Липче на секоја куќа било дај, на секоја фамилија, така да баш за православната нова година тој ги израдувал и затоа од тогаш останала оваа православна традиција да се става париче во леп или во погаче или во топенца, различно сите го прават, со која тој што ќе го пронајде се вели дека ќе го следи среќа преку целата година. Така, Антонио, фала ти што беше дел од Небели Гајле. Драги мои, останите вие, реков, во добро расположение. Одиме со некоја песна по избор на режијата. Нормално, весело и расположени сме сите низ Македонија вечерва. Останите така. И, драги мои, кој шо реков, ќе прошетаме низ малите, тука стигнаме Влашка Мала, лека полека се подготвуваат и тука, јас сум со најмладите дечки, здраво, шо правите ме? Као се викаш? Александр. Александар? Андреј. Андреј? Благоја. Благоја? Теодора. Теодора? Тамара. Тамара, шо праш ме, ела Тамара, ќе зборуваш мало овдека. Трња капава, не си маскирана, пази во огнот. Шо има ново старо? Ништо. А секоја година палите оган? Да. Така, ти колку години имаш? 12. И колку години дадеш вака на оган за Василица? 12? Од бебе? Да. Или од како ме од бебе? Кај памтиш од бебе, ма дек си дала? Ми кажвеа. А, со кажвење се важи. И цело друштво идате са тука? Да. Чега ти уште другарчина? Ке дојдет уште? Ке дојдет, мора да дојдет. Да. Нешто скаричка таму, спремате, јаде да, и пија? Да, да. Нема алкохол да сте пијали, ке се караме? Не, нема. Договорено? Да. Баби, дедовци, идете ли само дечиња? Иде ти баби, да, иде та. И возрасни. И возрасни. Да. Добро, појќе деца да викните, договорено? Да. Драги мои, Влашка Мала, направиме малу муабет со Тамара. Видов таму некоја екипа маскирања. Ај, камера да видиме што се случи. Пази до огнот, ке ти се стопит камерата. Здраво, дечки. Ево, маскирање, здраво. Добро вечер. Како е? Здраво, за многу години, за многу години. За многу години. Како све? Супер. Добро, здраво, добро вечер, за многу години. За многу години, здраво. За многу години. Одлично се осеќаме. Одлично гледам, супер, колбавчина важно имате, све е спремно. Добро, домашно вино се пијат. Вино црвено домашно. Маскирани кошо е редот. Од овде почуте секоја година? Да, да. Од овде традиционално. Традиција секоја година се негуваме. Како што може да видите, собрани убави луѓе. Убо си маскиран вака со ова, как се гадбе на сот креон. Креон се не знам, стварно, не знам, не знам, за мојов нос да требеше, ево, петарди. Не фаляйте петарди, ве. Стопати ви имам речено, ве. А не се мали, види ги кока има гадиња, се срамота. Значи, мене ваков креон да треба на носа да ми клајат, ќе треба пола продавница да купен. Е. Инспекторо. Инспекторе. Значи, сега ви од овде традицијата почуйте од ваша мала и почуйте низгад Кашинон Маскембар. Заборавиме, одиме заедно на кај Корнер, ке има добра забава, традиционално Маскембар. Не спомни кафичи, ке ти иде реклама да плати, значи, стегвите долу по објекти, кафичи и ресторани, ке има Маскембар, добро сте средени, ова ти убо и да заспијаш на улица пијан, ко кебе ти е, немаш гајле. Баше мекушко. Дечки, убо да си помините за многу години, радосни, весели, готово за многу години, се гледаме, поздравите кундома. Убава вечер на сите, со многу забава, јадење, пијање, весел. Дојме се една песна и продолжиме низ Охридско, Струшкиот, Курајчкиот, Вевчанскиот регион, не знам ли јас, докај ќе стигнеме. Вие, останите со нас. И ето, стигнавме овде некоја. Здраво, дечко, како си, шо преш, Жанко, си мести, кој си? Александр. Александр, шо преш, брат? Добар Ево, си? Да. Колку години имаш? 10. Женат си? Не. Шо чекаш, море, шо чекаш? 10 години не е женат, јас на 7 се женав. Шо преш на вака? Ево. Кум си? Да. Како стана кумбе ти се вака за... За па ми се падна паричка, кога не? Ти се падна, море? Лани. И колку пари ти се падна? Не знам, немам колку пари, бе. 5 денари? А, не знам. Ништо. Појќе море некаква, нешто иѓа дарче, кредитна картичка, нешто. И сега тебе ти се падна картичката и оп, ти си кумова, мала галичица ви се вика? Да. Добри, правите огно, скари, работи, да. Вино, ракија, сок, да. Кисела вода, све имат? Да. Сигурно, другати ве, кај ти се? Евој се, евој се. Тука се сите, добро. Да не се секирам, петарди да не фаляте, така? Не. А со лопата шо праш, или огно го средиш? Ништо. Како ништо? Не, ова е кој? И ти си кумот, бе, здраво? Здраво. Шо, бре, и ти си кумот? Не. А не, кој е друг кум? Сам си ти кум? Шо зборуваш, бе? Еден е кум само? Јас реков ти помаге другари, бе.
Добре, музика и то кога останувате на вечер? Не знам. 12, 1, 2. Да. Дур ви се присмија, така? Да. Договорено, ајде за многу години, ние продолжуваме, драги мои, повели лопатата, ојме по една пијачка и бегаме. Ајде, аривидерчи. Многу заба, прошетавме на појки места со хуманитарна акција, почнавме денешната емисија, бевме на неколку огновни за охридските мали, тука сме се мало да видиме по хотелите што се случуват, а ако имаме материал од нашите колеги денес шо беа низ охридски стручки од регион по местата и обштините кај шо има карневали, мојме да видиме некој краток прилог, да видиме што се случуваше таму, интересни маскембали. А јас во една најава кажав денеска дека почва маскембалите, најдобро да ги симниме маските, така никој нема да не препознае. Ајде да видиме што се случуваше во Охридско-Струшкиот регион. Ајде ја му маскират. Америка. Америка. Ова е главно, но што сте маскирани вие кои се Василича. Хемони Иона, Урания! Цервен да ви скини. Милиот водач кажа дека нашата држава е најјака во светот и имаме најсовремено... Иона Маја! И ето така, сегде помалу видовме на неколку места лиза Охридско, Струшкиот регион, што све се случуваше по повод Василица Стара Нова година, интересно разиграни, насмеани, хотелите, рестораните, пабовите преполни, традицијата со Василичарскиот тоган се уште се негова, како што ни кажа, има доста... Поверете, поверете слободно, не ве снимаме, уживајте за многу години. И како што кажавме дека традицијата продолжува, се врти паричка околу огновите, тој што ќе е насреќен, што ќе му падне паричката, до година е кум и така натака генерации и генерации. Уве празници имаме, добри, весело на секаде, ќе видиме уште
некој инсерт уште неколку места ќе прошетаме со камерата да видиме што се случува низ регионот. Вие ќе останете со нас. Одиме со една песна. Ако имаме нешто од нашите колеги кои беа денес на теренот низ регионот, можеме уште некој прилог да пуштиме, ќе слушаме една песна и тука лека полека ќе се поздравиме. Останете со нас за да не берите гајле. Драги мои, беше тоа една мала екскурзија, една репортажа со мене Жанко Зеш од Глабовци, низ Охридско-Стручкиот регион. Видовме сегде помалу што све и како се слави за Василица, за Стара Нова година. Имаше уште неколку места, уште неколку села интересни, како Чуекуратица, например, од Двевчани дел видовме, но сегде не можеме да постигнеме. До година порадосни, повесели, останете ми со здравје и цела година да ви поминат во здравје, веселба, среќа и берикет. Толку за вечера со песта почнавме, така и завршиме. До следното видување, еден голем поздрав. Чао!